Во рамките на 10-то коло од Бизнис лигата на Македонија, во малата сала на Спортскиот центар Борис Трајковски, беше одигран натпреварот помеѓу екипите на Елем и Гранит. Бевме сведоци на неизвесен и тежок натпревар. Одлично прво полувреме со доста голема реализација во нападот одиграа екипите на Елем и Гранит. И двете екипи одиграа доста добро во одбраната, што им овозможи да имаат одлични контранапади преку кои поентираа. Па еден тежок натпревар, мислам противници се доста добра екипа. Имаме две сезони веќе играно со нив. Па ќе се потрудиме да завршиме нешто да дојде во наша корист или бар нерешено да извадиме тоа. Ние како лани сакаме исто Final Four да се најдеме, мислам имаме реални шанси, па ќе покушаме што ќе испадне тоа. Па како и за секој натпревар се подготвуваме секогаш за победа и се надеваме дека ќе победиме и денес. Противниците се добри, мислевме дека ќе бидат послаби, ама изненадија со својот квалитет. Ама ќе дадеме се од себе и мислам дека ќе победиме. Јас учествувам прва година во бизнис лигата. Претходните години само ги пратев и навистина е нешто многу интересно, како идеја тој што го осмисли е за почит. Сепак, покрај успехот и дружењето е многу битно. Се стекнуваат нови пријателства. Успехот, иако не е императив на секоја екипа, добро е да си прв нормално. Се надеваме дека ако не први, барем ќе бидеме во финалето. Такви ни се плановите, а како ќе излезат работите, ќе видиме. Во второто полувреме и двете екипи го зголемија интензитетот и започнаа со многу подинамична игра, борејќи се за секоја топка. Екипата на Елем внесе голман играч во своите редови, обидувајќи се да стигне до водство, но при една грешка во додавање буквално во последната секунда, Гранит постигна гол за победа на овој натпревар од 4-5. Оваа вечер гледавме квалитетен фудбал со голема доза на неизвесност и возбуда до самиот крај на натпреварот. Уживаа натпреварувачите на теренот, уживаше публиката на трибините, а уживавме и ние.